Продолжува одигрувањето на претставите на Драмскиот аматерски фестивал во Кочани. Во Центарот за култура Бели мугри, на третиот ден од фестивалот беше одиграна претставата „Свадбата на Мара“ во изведба на Драмското ателје од Средното општинско училиште „Димитар Влахов“ од Струмица во режија на Кире Ѓоргиев. Струмичкото драмско ателје создава од 2010 година. Има поставено и одиграно повеќе претстави. Актерите имаат учествувано на натпревари во државата и надвор од неа. Во претставата играм улогата на жената, која што е малку арогантна и на еден начин лицемерна жена. Со претставата, значи, покажуваме каква е всушност малограѓанштината кај секој од нас, која што се јавува на секоја свадба, на секој настан, на секаде, секојдневно, значи, ја има и нема човек кој што може да каже дека едноставно тој не е таков. Минатата година бевме овде, настапувавме и зедовме награда. Се надеваме дека и годинава ќе се случи истото. Во салата на Мултикултурниот центар публиката можеше да ја види претставата „Љубовна приказна“, исто така во режија на Кире Ѓоргиев, во изведба на драмската аматерска група од Средното општинско училиште „Богданци“, која е релативно млада група и имаат поставено уште еден драмски проект, „Малограѓанска свадба“ од Бертолт Брехт со истиот режисер. Во вечерниот термин на сцената на Центарот за култура беше одиграна претставата „Фактор жена“ во изведба на аматерската театарска група „Без маска“ од Битола во режија на Димитар Шутевски. Во претставата се работи за четири жени, четири профили на жени кои што се работени по вистински случки, пред се. Тоа е многу од важна природа да се напомене на самиот почеток. Претставата говори како мажите ги гледаат жените, и потоа како жените од нивна перспектива ги кажуваат нивните најдлабоки тајни, нивните длабоки емоции, ограничувања, многу правила на игра бидејќи имаме. И сето тоа тие го прават како еден комплексен систем, кој што во денешно време тенденциозно се нарушва кај жената. На четвртиот фестивалски ден, според програмата, напладне се одигра претставата „Двете мали самовили“ во изведба на драмската секција при Здружение за култура и уметност од Центарот за култура „Илјо Антески Смоко“ Тетово во режија на Игор Бачовски. Вечерните термини се резервирани за „Домот на Бернарда Алба“ во изведба на домашниот аматерски театар при Центарот за култура Бели мугри во режија на Кристина Атанасова Арсова и претставата „Чернодрински се враќа дома“ во изведба на театарската аматерска група од Гимназијата „Никола Карев“ од Скопје во режија на Митко Димовски. За вечерва на програмата е и театарското претставување на актерот и режисер Васил Шумански, чиј медијатор е Трајче Кацаров.